Тоа е многу сложен процес. Во вакви сложени процеси каде имате соседна држава, имате Европска унија со сите тие држави, Соединетите Американски држави се дел од овој процес, треба да имате пред се подготвеност за тоа кои ви се главните приоритети што сакате да ги одбраните. Треба да ги знаеме целите како држава. Сакаме да бидеме дел од Европа. Тоа е првиот аргумент или критериум. Вториот треба, ако е критериум, одбрана на идентитетот, јазичен и културен на македонците. И тука сме сложни дека во овој дел можеме заедно да застанеме. Другата страна ќе видиме што можеме заедно да направиме како притисок врз Бугарија. Да ги убедиме нашите меѓународни фактори, да разговараме и со нив. Очекуваме и во Бугарија нова клима, нова политичка клима. Политиката е тежок процес. Треба преговарање, треба компромиси. И ако имате волја и ако сакате тој процес да го терате, ќе треба на тој начин да вложите се како политички капитал што имате. Ја мислам дека сите заедно во државата, најголемиот број на политички партии се сложни околу нашата стратешка ориентација дека сакаме да бидеме дел од Европската унија и ќе треба во тој процес да одиме заедно.